Од денес па се до 2 август, Беровското село Владимирово по четврти пат ќе собере многу гости во склоп на манифестацијата и линденски средби. Најпознатото Малешевско село и оваа година собра познати музички звезди кои три дена ќе ги забавуваат гостите. Маестро Гора Ралашки кој потекнува од Владимирово, Елена Велеска, Драган Мијалковски, културно-уметнички друштва од Берово, од Пешчево, Велес, Виница и други, како и индивидуални ансамбли и оркестри. Годинава за прв пат ќе се организира и линденски марш. На место Стаготен, каде се одбила 1903 година една од најголемите битки со османските војски, во која борба погинале повеќе од 250 османски војски или биле војници или биле ранети. Манифестацијата и линденски средби за прв пат се организирала во 2005 година, пошто е направена пауза се до 2014, од кога редовно се организира. Традиционално селото за Илинден го посетуваат околу 5000 гости, кои уживаат во фолклорот, но и во традиционалната владимирска храна и ракотворби.